Zdravo, dragi prijatelji, pozdrav od Santorini. Navistina je magično, povtorno ti kažem, ne sam siguran da li ova što ja go čustvam i go gledam može kamerata da go dolovi. Međutim, i magija je Malzbor. Sakam od telečinjata da go zoomirate ako možete i brodot što se gleda. Od toj broj brod dojdov me nije ovdje na brevat. На бродот сме некаде околу, не сум сигурен точно, мислам 150 млади предприемачи. Кога викам млади, не значи млади по години, туку млади по искуство, по донесување на одлука да станат предприемачи. Инако вкупно сме околу 200 луѓе. От, мислам дека не има повеќе од 30 држави, не сум сигурен за тоа. Сега имав голема чест да одржам предпадно саат време завршив едно предавање на тие луѓе. Таму од Бродот имаме една театарска сала која што собира 100 и нешто луѓе. И нормално на тема предприемништво одбрав да им зборам за визија, храброст и истрајност. Имам јас едно кратко видео од овие видео што сега ќе гледате на таа тема. Мислам дека истиот наслов, но и тоа ќе го објавам. Тоа траја 45 минути, не, класично предавање на англиски, ќе го објавам и тоа, меѓутоа може би ќе треба малце нешто да скапам. Што сакам да поентирам на сега? Се зависи од нашата перцепција. Please, no, no, no. You just feel free. Yes, for me, Фредо. And Фредо, yes. Yes. Thank you. Иначе поучен од кафето од Парос, сега знам што да си нарачам, тој келнер таму навистина знаеше што да препорачам. И да, функционира, кога имате доверба во келнера, кога сте му благодарни, функционира и секојаш би носат најдобро. И кога сум кај тоа, само уште нешто да ви кажам. Имаше еден коментар, мој пријател ме да зоки вика, така е вика, ама кафе вика 7 евра, кај вика ние во Скопје ќе го најдеме за 1 евро. Вака сега. Колку чини задоволството да си овде и колку чини задоволството на келнерот да го награди за тоа што се потрудил да ви помогне. Познавате ли сега луѓе што имаат проблеми во екипа? Не би се смениле тие луѓе сега да кажат, па би дал 50 евра за еспресо, ама да можам да се уживам вака. Нормално, не треба да се даде ако нешто не се заслужува. Ама поентата ми е, наградете си го моментот, прославете си кога можете. Тоа сакам да ја обидам. Е, сега да се вратиме на ово. И ќе ви раскажам што се случи. Одлучив да не им држам класично предавање на тема визија, храброст и истрајност, туку да им направам вежба, затоа што кога предаваш, вклучително и овие видеа, може би не сте, нема да ти поверуваат луѓето. Оди сега и ова кога го слушате вие, некој ќе поверува, некој не. И затоа одлучив да им направам вежба каде што они самите ќе се уверат низ искуството. Што се случи? Им отворив на огромниот екран тоа киносала. Им отворив на огромниот екран текст од една реченица и задачата им беше само да ги изборат буквите кои што се на реченица, буквите Ф. 100 луѓе имаше во салата, 100 и нешто луѓе. Имаше во реченицата 10 букви, а имаше одговори од 3 до 9. Никој не кажа 10, од 3 до 9. Тоа се 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 различни одговори на една иста реченица. Фрапантно. И сега не може да се договорат дали се 3, дали се 5, дали се 8, дали се 9. И викам, ајде уште еднаш ќе го отворам слайдот. Пак го отворивме. Сега тие што кажа дека се 5, сега тврда дека се 4, тие што викаа дека се 8, сега тврда дека се 9, тој што тврда дека се 9, дека се, не знам, 7, настана уште по-голема збрка. И потоа им го оставив слайдот, верували или не. Им го оставив слайдот, и викам, еве договорете се. На крај, иако го гледат, почнаа да се расправат, да се кладат, паднаа обклади, некој тврди дека се 9, некој дека се 8, некој дека се 7, некој дека се 6. Редко кој каже дека се 10, а потензирам, всушност беа 10. И сега, почнаа да мислат дека е некоја хипноза во прашање. Внимавајте, луѓето се залюбуваат во тоа што мислат дека е факт кога го гледат. И наместо да застане, да се фокусира на екранот и да сами се изброја колку, тие времето го губеа во расправање, во напаѓање со другите, да им докажат дека нивното е во право.
I duri od koga se klade, ja padna nekada oko 20-30 klapina kafe na Santorini, počne da si dokažuvaat jedan so drug, i duri posle desetina minuti se uverija site vo grupata deka навистина се десна. Зошто ва го кажам? Ние не го перципираме тоа што е факт. Ние го перципираме тоа во она што веруваме. И затоа има една позната мудрост која што вели, ако го смениш начинот на кој што нештата ги гледаш, нештата што ги гледаш ќе се сменат. Еве вака. Кога гледате бродот, ако луѓето веруваат дека можат и тие да се уживаат на бродот, прашање на моменте кога ќе одат на тој брод и ќе уживаат. Дури и кога немаат пари, дури и кога се во долгови. А некој истиот брод ќе го гледат да викат, па како можам таму да се пикнам да бидам келнер, таму има добар бакшиш, да бидам кувар, како може таму да се вработам, како да дојдам до некој кој што е вработен во таа компанија Клуб Мед, па да видам како може јас. Истиот брод. Ако го смениш начинот на кој што нештата ги гледаш, нештата што ги гледаш се менуваат. Ако го гледаш низ призма на вработен, ти ќе го гледаш брод како можност за вработување. Ако го смениш низ призма на турист, ти ќе го гледаш брод како можност за уживање. Истиот брод е, истата перспектива е. Исто е. Ако го смениш начинот на кој што нештата го гледаш, нештата што ги гледаш ќе се сменат. Но, имајте во предвид. Затоа има напред вежбата. Која ќе се заљубиш во некој твој факт, во некое твое верување, тебе фактите веќе не те интересираат. Сакате друг пример? Па еве сега најголема тема е антиваксерство или еве да кажеме Афганистан. Сите експерти на Facebook сега или се проваксери или антиваксери. Се заљубиле во идејата, во верувањето, во фактот кој што на почетокот им дошол како факт. И сега веќе они не гледат, не истражуваат понатаму, буквите Ф стојат над зидот, ама они не одат кон фактите, туку се расправаат меѓусебно. И ако сега некој кој што не ми е симпатичен, видам дека е ваксер, а јас антиваксер или обратно, тогаш веќе тој ми е таргет, а не вистината. Е сега замислете, ако на тие луѓе и на секој, таа вежба сум ја правил во 10-15 држави, и секаде истиот резултат. Замислете ако една, во една реченица, 150 души во сала, бројат неколку букви Ф беа 10, па не можат да се договорат и не ги гледат фактите, замислете како е во животот. Замислете како е некој ќе каже овој ресторант е преубав, некој ќе каже не го бива ич. Зошто? Бојата го асоцира на некое минато искуство со таква боја. Или некој ќе каже служат ладно кафе, таму и таму служи ладно кафе, не ги сакав, и така натаму и така натаму. Луѓето не ги гледат фактите, не истражуваат до крај. Знаете ли зашто? Затоа што во системот на образование ние не сме учени да размислуваме и процесираме, туку да меморираме и да имитираме. И бидејќи така не тренирале цел живот, ние завршуваме на крај со погрешна перцепција и губиме компас во животот и се чудиме, не ни е јасно, зошто во животот не ни оди. Оти внимавајте, ако јас исперципирам 8 букви Ф, а се 10. Ако исперципирам дека овој брод е биро за вработување, а не брод за уживање и така натаму и така натаму, тогаш јас живам понатаму како живам. Верувам во тоа. И ако исперципирам тоа, носам одлука во животот врз база на погрешна перцепција. Сите ние, ако не можеме веднаш да видиме таков ноторен факт, како колку букви имам во една реченица, замислете, а на база на тоа носиме одлуки. Замислете колку пати секој дневно во животот носиме погрешни одлуки. Замислете колку пати на погрешен факт сме донеле одлука. Некој на погрешен факт се вакцинира, некој на погрешен факт одлучил да не се вакцинира. Јас не тврдам дали едното или другото, тоа не е тема. Нормално си имам и јас моја мисли. Но истражувам, барам време да истражам. Не тврдам, оти ако се фокусирам кон оној кој што зборува спротивно, јас бегам од фактот. Оти ако се фокусирам кон луѓето, а не кон нивните мисли и кон фактите што доаѓаат, тогаш мојата емоција, егото ме води. Ме води и наетот, ме води пркосот, а не неутралниот пристап за истражување на вистина. Затоа внимавајте кога било што сте донеле одлука во живот. Дали тоа што го перципирате е навистина така? Колку семејства во Македонија знаете кај што внатре во семејствата брат со брат, брат со сестра, мајка со син,
не знам, керка и мајка, не си прават муавет заради политички опции. А колку пати нивната перцепција нема блага врска со реалност? Колку пати емотивно се заљубуваат во некој факт што не ми се чини на факт и носат одлуки врз основа на тоа? Па што мислите? Зошто Македонија е таму кај што е? Затоа што мнозинството од нашето население не одлучува со расудување, туку одлучува емотивно, поврзана со заљубување во одреден факт кој што не е реален и кој што е контра на некој кој што ни е таргет дека треба да му се покажеме дека сме попаметни. Во државите каде што е малце подобра состојбата, луѓето покритички размислуваат и се независни. Запамтете, човекот е под силно влијание на толпата, но ако почне сам да размислува, ако се изолира од толпата, тогаш му се вклучува процесорот. До тогаш тој нема памет. Спротивно од инсектот, кој што е функционален кога е во толпа, ако излезе од толпата, он не знае што да прави. Затоа во животот носите индивидуални одлуки. Само 2% од населението во светот се успешни, затоа што 2% од светското население размислува со своја глава. Другите мислат дека мислат, а всушност не мислат, или најголемото мнозинство попрво би умрело отколку да почне да размислува. Сите факти се околу нас. Само треба пред да се заљубиме во некоја вистина, пред да донесеме одлука и пред да почнеме да ја браниме со инат, постојано да видиме дали фактот е тој. Ако веруваме дека е тој и ако силно веруваме да сме спремни да се кладиме, тогаш гледаме кои се другите мислења. Ама само тогаш. Но мислењата на кои? Не на сите, не на толпата. На оние кои што веќе успеале. Например, да сум на бродот. Имам желба да сум на бродот. Некој вика како келнер, а некој вика како турист. Што мислите? Кој е по-паметно да го слушаме за перцепцијата на бродот? Тој што ќе ни фати врски за чини и да миеме на бродот? Или да го прашаме оној кој што е постојан турист на овој брод, како дошел до тоа и како тоа се случило, него да го служат во овој брод и секоја година да може да се дозволува тоа. Размислете, кога веќе верувате дека ја гледате вистината и фактот, а фактот дека гледаме брод, внимавајте сега кого прашувате и кого слушате. Ако прашате вработен, ќе завршите како вработен. Ако прашате турист кој што се наградил во животот, ќе завршите како успешен човек. Уживајте уште малку од Санторини, уживајте во оваа прекрасна гледка, а самата таа гледка, кажете ми дека не кажува сама за себе дека животот вас ве сака. Тоа не е дилема. Дилема е дали ние си го сакаме животот. Поздрав од Санторини и се гледаме утре.